Почитуван професоре Снопче, се сложувам со вашата реплика дека наставниците треба да бидат на пиедесталот на било која реформа во основното образование. Но проблемот е што нашите наставници во овој момент со оваа концепција која се нуди се плашат дали ќе имаат работа. Се прават такви манипулации со предметите што се фузираат клучни природни науки во еден предмет, се намалуваат фондови на часови и се тие стравуваат за својата егзистенција воопшто. Што ќе им значи на нив 500 денара месечно во некоја обука каде што некој ќе испере некои пари? Ништо. Како функционира образованието? Претходната седница за овој член ви покажавме списоци, подобни и неподобни. За кој? За директорот и за партијата СДС. Тоа е нивото на кој се третираат наставниците во Република Македонија. На подобни партиски за СДС и другите ќе останат без ништо. Благодарам. Faleminderit edhe juve. Благодарам.